Питер Дугов е во Велес. Питер, дали го имаме? Да. Дали успеа да стапиш во контакт со семејството на брутално убиениот Жежовски? Да, Алиса, па јавноста е во шок, а во шок и неверување разбирливо се и членовите на семејството на 74 годишниот убиен велешанец Панче Жежовски. Јас кратко само поразговарав со неговата керка, која што кажа дека од медиумите дознава за мотивите за убиството, за кои што веќе се зборува во јавноста, а дека тие како семејство веќе се повикани да одат на Институтот за судска медицина. Инаку домот, местото каде што живеел Панче Жежовски, каде што, од каде што се заминал и никогаш не се вратил, е во населбата Речани, која што е на 5-6 минути од далеченост возење со автомобил од центарот на Велес. Велес е мал град, овде секој со секој го се знае, па поразговарав и со велешани кои што ги споделија своите впечатоци и кажа дека се информирани за тоа што се случува, кажа дека го познаваат лично Панче Жежовски, дека бил исклучително мирен, сталожен човек, имале лични релации со него, а дека навистина се запрепастени и останува само да погодуваат на кој начин тој бил поврзан со лицата кои што се посочени како осумничени за убиството. Има и такви кои што не го познаваат Панче лично, но велат дека сега со овие случувања се загрижени за својата безбедност, дека дома имаат деца, имаат внуци и дека едноставно не знаат кога повторно ќе се чувствуваат безбедни, што мисле на улица. Овде предлагам да чуеме што има да кажат велешани. Го познававте ли Панче Жежовски? Да. Го позна? И што ќе кажете за случајот? Потресени ли сте? Паметите ли вакво нешто во вашето? Изненадувачки е за него. Мирен човек. Не беше проблематичен. А како се замешал со овие? Слушав Сабајле на телевизија. Борчил 500 евра. Дали борчил, не борчил? Појма немам. Али добар човек. Мирен, ненасилен. Монструозно. А само монстрови може тоа да го направат. Имам внуци и тие растат, жалосно. Да не се случи никој пат. Никој пат. И како што се случи во Србија, да не се случи никој пат. Панче Жежовски, дали го познава? Го знаев. Што ќе кажете за супер, човек? Супер, ама ќе не, супер човек беше. Што ќе кажем? Супер беше. Мирен човек, тих. Ве потресе ли тоа што го слушате? Се им потрес. Официјалните информации кои што ги добиваме од надлежните институции се по денешната пресконференција, односно од денешната пресконференција која што ја одржа обвинителството и Министерството за внатрешни работи. Тие споделија детали за двојното убиство и за убиството на 14 годишната Вања, но и за убиството на 74 годишниот велешанец Панче Жежовски. Информациите кои што пристигнуваат се за препастувачки, односно обвинителите веќе дошле до заклучок дека тој најверојатно е колатерална штета, односно дека е убиен за тоа што должел пари на еден од осумничените, а неговото возило било одземено за потоа да се стори другото кривично дело, односно да се киднапира 14 годишната Вања. Предлагам овде да чуем изјавата на обвинителот Гаврил Губевски. Тој е пронајден според нив заради нивната конекција со соседот, еден од осумничените, и неговиот долг од 500 евра. Меѓутоа, очигледно е од она што до сега го имаме, дека тој е само прометна жртва, или како да кажам, за да се земе возилото, за да се изврши ова од кое што ќе треба да се изврши. Али са јавноста се уште трага и ќе трага по одговори и во наредните денови. Ете и ние како гласот на јавноста, како новинари ќе бараме одговори за тоа што се случува и ќе се обидеме да ги разрешиме и сите оние преостанати дилеми околу овие сомнителни случаи, овие случаи кои што ја потресува јавноста, па со нови детали и во наредните информативни изданија ќе информираме за ова грозоморно убиство. Така, Питер, ти благодарам за ова јавување.